Кошаркарскиот клуб Борец доби спонзор. Компанијата Евробрик, која неодамна го купи велешки Киро Ќучук, станува официјален спонзор на клубот. Договорот кој денеска е потпишан според надлежните е реализација на одлуката за придонес во областа на спортот. Воедно, сега ако ме прашате зошто кошарката, ќе ви кажам, кошарката е една перспективна, значи еден бренд во Велес и ние одлучивме дека треба да го продолжиме таа традиција и се надевам дека со помош на нашите стручни тимови, дека ќе имаме можност да гледаме добра кошарка во Велес и се надевам дека во наредниот период Велес, клубот од Велес ќе има доста млади кошаркари кои во иднина можда ќе претставуваат и база за нашите млади репрезентации во држава. Во следниот период ќе бидат прецизирани деталите околу договорот. Од кошаркарскиот клуб Борец ја поздравија ваквата одлука на компанијата Евробрик. Се надеваат дека ова ќе овозможи влез на клубот во првата кошаркарска лига. Нормално, не треба да се брза, навистина имавме убав успех минатата година, меѓутоа поради недостиг на средства не успеавме, значи не треба да брзаме, исто како што кажавме и на почетокот на минатата сезона, наша цел е еден стабилен клуб, а за прва лига здраве. Локалната самоуправа посредуваше во изминатиот период помеѓу двете страни. Денешното официјализирање на одлуката, според градоначалникот Шадиев и пратеникот Димовски, е доказ за тоа дека компанијата и во иднина има намера да ја зајакнува својата општествена одговорност. Ова е голем гест, голем чин за нашиот град и голем гест во смисла на воспоставување на правила како треба да соработуваат институциите, инвеститорите и општеството. Се надевам дека нивниот одличен пример ќе биде добро примен од нашите граѓани и ќе биде сериозно поздравен, но во исто време се надевам дека и другите компании, не само оние кои што инвестирале, туку и оние кои што долги години, велешките компании кои што долги години работат во нашиот град, дека ќе го погледнат ова и на некој начин ќе најдат можност да инвестираат, да помагаат, било во спорт, било во култура, било во други општествени, здравствени потреби на граѓаните. Се заживува повторно кошарката во Велес, континуитет ќе имаме она што го најавувавме и претходно, дека општината ќе дава силна поддршка на сите иницијативи, поготово оваа иницијатива за поздравување во сегментот на општествена одговорност на компаниите. Во овој случај првиот чекор го направи токму оваа нова компанија која што почна да работи пред неколку месеци во нашиот град, која што го купи сентиментално поврзаниот Киро Чучук со граѓаните на општина Велес, која што веќе е во фаза на подготвување за првичното производство. Токму лошата финансиска состојба беше причината што клубот Борец во оваа сезона се натпреварува само во младинските категории. Голема е веројатноста веќе од следната сезона сениорскиот тим да игра во втората лига.